Јазот меѓу платите и трошоците се поголеми. За семејство со четири члена да го преживее месецот му требаат близу 33.000 денари, покажуваат пресметките на Сојузот на синдикати. Најмногу пари месечно одат за исхрана и пијалоци, односно на едно семејство му се потребни 13.765 денари, по што следуваат трошоците за домување, 10.441 денар, пресметал синдикатот. Исхраната и пијалоците учествуваат со 41,82% во вкупната минимална кошница, а режиските трошоци со 31,72%. И тоа укажува на еден низок стандард на граѓаните во Република Македонија, бидејќи во развиените земји тој процент паѓа под 30%. Значи, голем дел од приходите им останува за други потреби. Можеби ќе биде малку и иронично, меѓутоа и останува за култура, спорт, уметност, туристички патувања. Овој сооднос значи низок стандард. Е, тоа е проблем кој што не прати долги децении и кој тешко може да се надмине со ваква структура на стопанството, да речеме, кај што доминираат трудоинтензивните гранки, прехрамбена, пчеларска и текстилна индустрија. Дека да се покријат трошоците не е лесна работа, е повеќе од јасно, ако се знае дека најголем дел од овдешните жители живеат со по две минимални плати. Тоа значи дека максималните приходи се 29.000, а кошничката е 33.000, што ќе се рече без кратење нема преживување.